Клупските свирки се сѐ почести во градските кафулиња, а исто така и публиката која милува токму таква музика каква што негуваат бендовите на свирките. Еден таков бенд е и Red Garden, кој неколку години опстојува како клупски бенд. Токму тие неодамна го промовираа и нивниот прв авторски албум. Ние постоиме, колку, Мишко, едно... Па 9 до 10 години, значи не се знае точниот датум, почнавме спонтано. Почнавме како бенд за клупски свирки, на тој начин градевме репертоар, нели, сѐ тоа што е потребно за таа работа. И до пред некоја година дојдовме на идеја, нели, пошто, нели, ве препознаваат по она што ќе го изработите сопствено, дојдовме на идеја да си изработиме нешто сопствено, ама тоа да биде наше и само наше, значи да отсликува она што сме ние. Како што раскажаа Емилија и Милорад, нивниот албум го подготвувале повеќе време и ќе го сместат во поп-рок жанрот, со примеси на соул. Албумот сочинува седум песни, се вика Сон, затоа што цел албум е пишуван со, има многу емоции внатре, јас сум иначе текстописец на песните и музичкиот дел го работам, додека Мишко го работи аранжманот и продукцискиот дел. Овој прилог го стартувавме како приказна за клупските свирки, па прашавме, има ли заработувачка кај нас од клупските тезги? Свирки има. Има места кај што може да се свири таа музика, сега сѐ повеќе и повеќе, затоа што досадува оваа другава музика, ама да се живее од тоа не може. Дефинитивно. Значи, нема шанси во Македонија да живееш од свирки. Тие го имаат првенчето. Се надеваме дека љубителите на клупската свирка ќе имаат можност да слушнат нешто интересно и ново со авторски печат на Red Garden.